Во Центарот за култура се одржа промоција на третата книга на авторката Сонја Георгиевска под наслов «Средба со езерата». Издавач на ова дело издавачката куќа Дата Песнопој од Битола, а рецензенти се професорката доктор Марија Котевска-Димовска, магистр Сања Мучкаева-Видановска и професорот Илија Мерковски. Промотори на настанот беа Симеона Павловска и Валентин Дамчевски. Нашата македонска литература не може да се пофали со дела чија содржина е спиритуална, но токму ова дело би требало да предизвика голем чекор напред во насока на себеспознавањето и будењето на свеста кај современиот човек, беше истакнато на промоцијата. Предходните нејзини дела «Мојот божествен пат кон успехот» и «Остварена мисија» се резултат на нејзините почетни години во духовниот раст и развој, како и почетоците на нејзиното духовно трагање и истражување. Сонја го споделува нејзиното лично искуство од секојдневното живеење низ призмата на духовноста, односно скалилата на развој на нејзината душа преку различните животни прилики и неприлики. Авторката верно го отсликува духот на нашето општество во ово време на се побрзо и побрзо будење на свесноста. Патоказите што ни ги остава во нејзините дела отвараат порти за нови можности во креирањето на животот. Во третата книга на авторката Сонја Георгиевска, веќе започнатиот пат кон нејзиниот духовен развој ја носи на нови возбудливи езотерични патувања и доживувања во потрагата за нови духовни информации од онај невидлив, а сепак реален свет со кој контактираат и комуницираат редок број на луѓе. Средба со езерата има специфична содржина и представува спој на научното со спиритуалното, што представува прво и единствено дело на овие простори. Всушност, книгата, која воглавно има географско-лимнолошко-спиритуална содржина, ги обработува лимнолошките карактеристики на сите вештачки езера, како и тектонските езера во Македонија. Во неа во детали се опишува секое езеро посебно, со неговите географско-лимнолошки карактеристики, во контекст на научните податоци, се прави интересен спој со спиритуалното, односно на еден префинет начин, се доловува средбата на авторката со секое езеро, опишувајќи ги спиритуалните спознанија, увиди и доживувања, како и пораките кои ги добива при секој нејзин поединечен контакт. Инспирацијата за својата прекрасна книга насловена «Средба со езерата» ја црпи од водите. Поточно, езерата како најубава и најфасцинантна карактеристика на еден пейсаж. Таа се осврнува на езерските води во Република Македонија од научна и духовна перспектива, со што дава исклучителен и оригинален придонес во македонската литература, нудејќи книга со податоци за секое езеро, збогатена со персонални увиди за езерата, во високите сфери на свесност и спиритуалност. Вредноста на ова дело е во моќта да пробуди свесност кај читателот за непроценливата вредност на езерските води и духовната почит кон трансформативната моќ на езерските ресурси за духовна еволуција, внатрешниот мир, алтруистичката љубов и длабоко почувствуваната самодоверба. Во вечниот мир на тивките езера, секој човек може барем за миг да доживе благословено ослободување од грижите и да ја пробуди мудроста на благодарност, спокој и љубов, истакна професорката доктор Марија Котевска-Димовска. Екстрасензитивноста на авторката во ова нејзино ново дело и високата духовна комуникација со знаците, кои ретко кој ги забележува, се исто така патокас на читателот и иницијалната каписла за секој оној кој ќе ги чита овие страници, но и кој подлабоко ќе навлезе во сршта на овој самонавидум обичен дневник. Доживувањето на таа екстрасензитивност и поврзувањето со езерата на еден специфичен духовен начин отвора нови врати на едно поинакво размислување за природата околу нас, истакна магистер Сања Мучкаева-Видановска. Уредникот, издавачот и лекторот на ова дело, професорот Илија Мерковски, додава: Сонја Георгиевска во своето најново дело, покрај откривањето на беспрекорната убавина на вештачките и природни езера во Македонија, ни го нуди собствениот трепет за сетилното, чувственото и имагинарното доживување при средбата со нив. Таа е во постојан контакт преку крилјата на вознесот со моќта на спиритуалната врска со водата, односно со проблеснатиот свет на езерото крај кое се наоѓа. Остварувајќи средбата со секое езеро, Сонја успеа да го достигне својот душевен мир и спокојство, доживувајќи нови возвишени спознанија кои се посебни и единствени за секое езеро. Незината порака не упатува сите нас,
да се потрудиме да го пронајдеме, односно достигнеме својот душевен мир, за да уживаме во убавините на животот.